Во присуство на градоначалникот Дарко Шехтански и представници од Обштината, денес во спомен домот Асном во Делчево се одржа дополнителна шеста форумска сесија на заедницата, сесија во чии рамки, како продолжение на тогашните пет форумски сесии од декември 2012 година, беше изгласан проектот за изградба на пешачки мост преку река Брегалница и сесија на која денес се одлучи да се реализира еден од останатите рангирани проекти, изградба и уредување на јавна површина во Обштина Делчево. Причината за промената на оваа одлука е тоа што проектот за изградба на пешачки мост преку реката Брегалница е финансиски временски ограничен, рече градоначалникот Шехтански. Значи, ако ги додадеме тие 10 милиони 650 по прошумите од нас и овие дополнителни 2-3 кои што се потребни, доаѓаме до цифра од 13-14 милиони потребни за успешна реализација на овој проект. Од таа сума треба да ги извадиме овие 2,4 милиони кои што треба да се донација од АЦМС и доводиме до некоја фрапантна бројка од повеќе од 10 милиони потребни општината Делчево да ги издвои за реализација на овој проект. Овие 10 милиони се повеќе од 50% од сите пари кои што општината ги има на располагање за инвестиции, да ќе види оно што градиме улици, патишта, канализации и се до тоа што општината Делчево го издвојува за реализација на проекти во Богато. Така да, по моје мислење и по мислење на екипата кој што работи околу мене на реализација на овој проект, е добро да одиме со избор на некој од друго рангираните. Петиот приоритет кој што беше на листата, рибни патеки и уредување на речното корито, за кој што имавме стварно дискусии, беа водени скоро и по еден час. Сакам да кажам дека Обштината го доби овој проект. Сега во делот на уредување на јавните површини, значи тука беше сугерирана конкретна јавна површина, потекот од црквата Свети Кирил и Методи до спортскиот центар во Делчево. Проектот изградба и уредување на јавна површина во општина Делчево се реализира во соработка со Швајцарската агенција за развој, а вкупниот буџет за реализација изнесува околу 6,2 милиони денари.